Тетовските глумци ќе пеат по втор пат. Предновогодишно на 26 декември ќе се обидат и овој пат да ја расположат тетовската публика со своите изведби, како што изјави режисерот на манифестацијата Саше Серафимовски. Годинава ќе настапат околу 15 актери кои имале значителни улоги во последните две години. Пораката ќе биде јасна, предновогодишно расположение, многу хумор, многу смеење, многу директни разговори, односно интерактивни разговори со публиката, многу директни провокации од наша страна. Немаме ништо да порачаме, тука сме само за да потсетиме всушност дека и ние сме луѓе, како и тие што па сакаат, односно покушаваат да креираат каков таков општествен, политички или културен живот во Македонија. Да потсетиме дека ние сме тука, дека работиме во абнормални услови, меѓутоа дека ништо не може да ни ја симне насмевката од лице и туку, само не сакам да се свати дека ова го правиме од каприц, туку задоволство, напротив. Многу хумор за кој ќе биде задолжен Лазар Саровски Марта, како и многу убави песни и одлично расположение, гарантираат актерите. Ќе има песни за сечие уво и за сечи вкус, велат тие. Предновогодишна музичко-сценска манифестација, која се надевам дека и оваа година, како и минатата, ќе понуди многу хумор, многу убави песни. И оваа година ќе бидеме потпомогнати со веќе реномираните Браво Бенд. Ќе има музика од сите жанрови и се надевам дека публиката ќе помине една фантастична вечер. Различни актери од различни групи се спојуваат на едно место и дека можеме да кажеме дека ние си се држиме, си се сакаме, сакаме да си се дружиме и да им во секој поглед да им приредиме на публиката добра забава, расположение. Конкретно мојата точка нешто можеби вокално не е многу тешка, меѓутоа сметам дека е многу забавна и прифатлива за публиката, пошто сите си ја знаат и ќе има точка за играње. Да покажеме дека ние, односно дека глумците можат повеќе и знаат повеќе од глума. Така и треба да биде. Сега тоа во нашите аматерски граници, како изгледа и колку е добро, не би сакала да коментирам. Сепак јас од минатата година сигурна сум дека публиката се забавуваше и годинава веќе го чувствуваме големиот интерес, така да чувствувам дека ќе бидеме многу подобри од минатата година. Дел од овогодинешното шоу е Мартина Стерјоска, која е најмладиот член меѓу актерите. Кога ја добив поканата од режисерот, бев пријатно изненадена и ова е едно од моите поголеми искуства. 26 декември е резервиран за музичко-сценските настапи на тетовските актери. Со почеток во 20 часот на сцената на Центарот за култура ќе бидат придружувани од Браво Бенд, како и минатата година. Актерите велат дека веќе го чувствуваат големиот интерес кај публиката, затоа и порачуваат што побрзо тетовци да си набават карти.